Едно лице од Куманово позитивно на ХИВ вирусот е ново регистрираниот случај во текот на 2025 година, заклучно со 27 ноември. Починати кумановци од СИДА годинава нема, покажуваат податоците на Институтот за јавно здравје по повод Светскиот ден за борба против СИДА 1 декември. На ниво на државата годинава пристигнати се пријави за 38 ново регистрирани лица на ХИВ-СИДА во Македонија. Од случаите, најголем дел се со место на живење во Скопје. Останатите се регистрираат како спорадични случаи во 14 градови од Македонија. Годинава во Македонија регистрирани се 8 смртни случаи поврзани со СИДА. Според податоците на Институтот за јавно здравје, од 1987 година до 27 ноември годинава во Куманово, вкупниот број на лицата позитивни на ХИВ вирусот изнесува 22. 10 лица имаат СИДА, 5 мина починале. Секторот за внатрешни работи Куманово информира дека ноќеска 20 минути по полноќ било пријавено дека на крстосницата од булеварот Октомвриска револуција и во Лола Рибари Ѓорче Петров се случила сообраќајна незгода помеѓу патничко моторно возило Поло со кумановски ознаки управувано од 22 годишен жител на село Никулјане и Поло со штипски регистарски ознаки управувано од 48 годишен кумановец. Според СВР Куманово, во незгодата со тешки телесни повреди се здобил повозрастниот возач и бил префрлен на клиниката Мајка Тереза во Скопје. По насока од јавен обвинител, помладиот возач е лишен од слобода, бидејќи при извршени проверки е констатирано дека го управувал возилото под дејство на алкохол. Извршен е увид од увидна екипа на СВР Куманово и по целосно расчистување на случајот ќе следува соодветна пријава. Оштетена е фонтана во Соколанскиот парк, информираат надлежните. Во објавата на јавното предпријатие Чистота и зеленило пишува: во Соколански парк е извршен вандалски чин при што е оштетена фонтана. Станува збор за сериозно нарушување и уништување на јавен имот што е целосно неприфатливо. Надлежните служби ќе постапат согласно своите овластувања, а екипите ќе пристапат кон санација, информираат надлежните. Комуналното предпријатие ги повикува граѓаните да пријавуваат вакви случаи за брза и ефикасна реакција. Екипите на територијалната противпожарна единица Куманово во текот на изминатото деноноќие интервенирале во 2 одделни случаи, информираат од регионалниот центар за управување со кризи. Според центарот, првата интервенција била во кумановското село Четирце, каде што пожарникарите гаселе опожарена куќа, а во вториот случај станува збор за техничка интервенција на булеварот Октомвриска револуција, односно пожарникарите биле повикани да отворат врата од автомобил во кој имало човек. Јавното предпријатие Куманово план бележи загуба во износ од 218.000 денари во периодот од 1 јули до 30 септември годинава. Ова го покажува извештајот за финансиското работење на предпријатието, кој беше разгледан и усвоен од мнозинството советници на втората седница на Советот на општина Куманово. Веде директорката на јавното предпријатие Куманово план Анета Шандева-Доневска образложи пред советниците дека станува збор за квартал во кој не изработувале документација за покрупни проекти, туку најголем дел од средствата што дополнително им биле доделени од општината во месец јули биле потрошени за елаборати за детски катчиња кои ги изработуваат по цена од 20.000 денари. Јавното предпријатие во овој квартал има остварена загуба од 218.930. Загубата се однесува најмногу, сигурно го имате разгледано кварталот, затоа што во овој квартал немавме некои крупни проекти, бидејќи градинката и исполнување на програма заврши уште во јуни. Во 6 месец ние веќе имавме остварено 100% нашата работа, програмата ја имавме реализирано во 6 месец. Во 7 месец добивме со ребаланс на буџетот, ние добивме средства, кои што средства во најголем дел во тој период се искористени за работење по барање на секторот за комунални дејности од општина Куманово за елаборати на детски катчиња. Тие ги работиме по многу минимална цена, која што да сме живи и здрави, во наредниот период ќе излеземе пред вас со некоја измена, затоа што тој еден елаборат чини само 20.000 денари. Тоа е некоја затечена цена која што јас ја затеков кога дојдов.
Меѓутоа имаме изготвено голем број, тие бараат време, а не донасаат многу средства. Оваа минимална загуба во најголем процент се однесува за тоа. Се трудиме колку сме во можност, ние сме со многу мал капацитет, значи работиме 12 луѓе, со многу мал капацитет, меѓутоа се трудиме. Приоритет и основа на нашето работење ќе бидат токму учениците, малите дечиња во градинки и ќе ви објаснам. Значи оваа година јавно претпријатие Куманово План направи најголем проект, капитален проект, што се однесува за градинката во Зелен Рид. Тој проект од нас бараше после 60 години за прв пат ќе се прави градинка во нашиот град. Тој проект од нас бараше и соработка и големи трошкови за надворешни лица. Значи тоа се останати кои што ние ги немаме вработено кај нас луѓе, а за потребите согласно законските прописи, за да се биде како што треба нормално и да добиеме одобрение кое што веќе го има, ние дадовме големи средства токму од тие средства што по програма ни ги доделува на нас општина Куманово. Значи сакам да сватите дека тие ги префактурираме. Тоа не се оделни средства, туку се тоа средства од тие доделени средства што се во програмата на што вие ја гласате. Министерството за внатрешни работи започнува со реализација на проектот Безбеден град, со кој камерите на Safe City поставени на сообраќајниците ќе снимаат сообраќајни прекршоци што ги направиле граѓаните. Системот автоматски ќе ги регистрира прекршоците, пошто ќе се испраќа информација до прекршителот. До крајот на годината ќе биде пробниот период во кој прекршителите ќе добиваат само опомени, а од почетокот на идната година ќе стартува и казнувањето. Со камерите ќе се евидентираат повеќе сообраќајни прекршоци, како што се брзо возење, минување на жолто или црвено светло, погрешно престројување, но и изминат рок на важност на сообраќајната дозвола и непрописно паркирани возила. Во следната фаза од проектот планирано е и проширување на видот на сообраќајните прекршоци, што ќе ги регистрира електронскиот систем, информираат од Министерството за внатрешни работи. Министерството за образование и наука ги информира студентите дека рокот за пријавување за правото на субвенциониран студентски оброк за академската 2025-26 година трае од денеска до 5 декември. Правото на субвенциониран студентски оброк може да го користат сите редовни студенти на додипломски студии кои имаат месечен приход помал од минималната нето плата, но и студентите запишани на постдипломски студии и на интегрирани студии на државните и приватните универзитети во државата. Студентите кои ги исполнуваат условите, а не аплицирале досега, може да поднесат апликација електронски преку порталот uslugi.mon.gov.mk. Во Уметничката галерија во петокот беше отворена изложбата Декодиран бит на Марина Цветановска-Мартиновска, проект со кој уметницата го одбележува значајниот јубилеј од 25 години ликовно творештво. Визуелниот јазик на Цветановска-Мартиновска е мултимедијален и отворен. Скулптура, цртеж, сликарство, објекти и инсталација се третираат како рамноправни, а нејзината ликовна мисла се реализира низ континуирани експерименти со материјалот и просторот. Во постакадемската фаза уметничкиот субјект се трансформира од формална експресија во апсолутен концепт. Делото станува идеја, а идејата станува. Марина Цветановска-Мартиновска завршила постдипломски студии по вајарство на Факултетот за ликовна уметност под менторство на професор Станко Павлевски, член е на ДЛУМ од 2000 година. Вработена е како ликовен педагог во Основното училиште Браќа Миладиновци во Куманово. Автор е на повеќе самостојни изложби во земја и странство: САД, Франција, Турција, Германија, Црнагора и други. Учесник на многогрупни изложби и интернационални ликовни колонии, а добитник и на награди. Проектот е дел од програмските активности на Национална установа Музеј Куманово, поддржан од Министерството за култура и туризам. Изложбата за јавноста ќе биде отворена до 15 декември. По повод Меѓународниот ден на лицата со инвалидност 3 декември, викендов во гимназијата Гоце Делчев се одржа меѓународен турнир во пара пинг-понг во организација на Клубот за спорт и рекреација на инвалиди Куманово. Спортската манифестација ја отвори градоначалникот на Куманово Максим Димитриевски, посакувајќи им успешен настап на учесниците од Македонија, Србија, Црнагора, Бугарија и Босна и Херцеговина. На турнирот учество зедоа 19 надпреварувачи поделени во 3 категории. На присутните им се обрати и
председателот на Општинскиот сојуз на спортови Куманово Филип Колевски. Медалите, дипломите и победничките пехари на најуспешните учесници им ги врачи председателот на Клубот за спорт и рекреација на инвалиди Страшко Коцевски. Настанот е организиран со поддршка на Општинскиот сојуз на спортови Куманово, Националната федерација спорт за сите, Параолимпискиот комитет на Македонија и Министерството за спорт.